Под сврсти чекори и можни протести најавуваат од ВМРО ДПМН е како дел од планот да предизвикаат предвремени избори. Пратениците остануваат во собранието, ке дадат поддршка за ребалансот на буџетот по високи плати и субвенции, но ке продолжат со блокада на законите кои ги сметаат за штетни, вклучително и два од предлозите на СДСМ за избор на уставни судии. И оспоруваат Татјана Васич Бозаджиева, која е поранешна шефица на кабинетите на министрите за здравство Тодоров и Филипче, како и републичкиот јавен обвинител Мир Јовески, кого го сметаат за послушник на Заев, но нема да поднесат интерпелација за собранискиот спикер Талат Џафери, затоа што се свесни дека нема да им успее. Интерпелација, објективно сега да збориме пред граѓаните, таа нема да успее, бидејќи Ковачевски, ако го нападне Талат Џафери, ќе му падне владата. Ене, вчера го гледаме таму на еден стадион во Чаир, како навива помеѓу Али Ахмети и Талат Џафери седнат, и тоа доволно јасно прикажува во каква улога е тој човек и зошто велиме дека е заробен. И сега како ние ќе правиме интерпелација, единствено да ги слушаме како се препелка, а тоа ви од СДСМ да го бранат Талат Џафери, кој што ги пцуеше мајките на вработените во парламент. Мицкоски ја повика и меѓународната заедница да реагира за однесувањето на Џафери. Повторно побара од Ковачевски да се охрабри и да седнат на маса за да договорат датум за предвремени парламентарни избори. Но премиерот повтори дека нема да го стори тоа. Пристапот на ВМРО, до сега велев опозицијата, меѓутоа очигледно е дека не е опозицијата, туку дека се работи само за ВМРО, бидејќи ги гледаме другите политички партии кои што имаат поодговорен пристап од опозицијата, дека ова го прават чисто од политички, лични причини, се со цел заради обезбедување на некаква си натрепартиски позиции во самата партија. Ковачевски уште еднаш ги повика сите пратеници да бидат одговорни пред граѓаните, а не пред партиите, затоа што пред нив се важни закони за унапредување на стандардот и излез од економската криза.